Почитуван колега, очигледно имате мувата на капата. Јас не спомнав ДУИ. Значи, кај слушнавте во мојот говор дека јас споменав дека ДУИ се виновни за оваа работа? Значи, реков локални, не, реков локалните самоуправи. Што значи? Значи, во еден одреден период и градоначалникот Рамиз Мерко си има одредена вина за нереализирање на одредени проекти. Значи, фактот што вие го кажувате реализација, а на терен нема ништо, значи нема ништо, не е отпочната изградбата на резерварот. Каде, на кое место, почитуван колега, ако може да ми кажете, е отпочната изградбата на резерварот? За да видам, да одам на лице место, да се уверам дека има навистина реално нешто почнато. Значи нема. И уште една работа, резерварот нека си се прави. И тоа е за поздравување. Еве, поздравувам, на пример, чекорот на господинот Рамиз Мерко, градоначалникот од ДУИ, кој што презел, еве, еден проект во Лабуништа да изгради резервоар со капацитет од 700 метри кубни и ќе овозможи достатно количество на вода на граѓаните, но барам од вас, како член на Комисијата за финансирање и буџет, да го поддржите амандманот на моите колеги од БЕСА, затоа што тие навистина добро ја детектирале ситуацијата во Лабуништа, значи треба да се оди и да се детектира ситуацијата. Значи не постои водоводна мрежа на целата територија на село Лабуништа. И овие средства, еве, ќе бидат дополнителен мотив на градоначалникот да дореализира уште еден проект водоснабдување на оние места, на оние граѓани кои што живеат во повисоките предели, каде што, за жал, немаат овај, мрежа за водоводна мрежа. Значи, од тој аспект. А што се однесува до спортската сала, почитуван господин Реџел Исмаили, средства беа обезбедени точно кога бевме во владата заедно со вас, но меѓутоа не добивавме маркичка, еве ќе кажам, од претходната локална власт, кога на чело беше господинот Зијадин Села. Темелот беше, нели, тогаш и удрен, мислам дека имаше и претставник од Министерството за транспорт и врски, од ваша страна, од ДУИ, но за жал сето тоа беше стопирано заради несоодветната комуникација со локалната самоуправа. Затоа, еве, дајте, поддржете го овај амандман за дополнителни финансиски средства за, ако сакате и вие, утре кога ќе одите на терен во Лабуништа, да кажете: да, јас, почитувани мои граѓани лабуништани, покрај резерварот кој што го направил господинот Рамиз Мерко, ве поддржав за уште еден дополнителен проект, а тоа е дореализирање на водоводната мрежа во село Лабуништа. Тогаш ќе прифатам дека да, навистина имате искрени намери кон граѓаните и, нели, во тој реон каде што вие сте работеле за избори. Ви благодарам.